Во присуство на градоначалниците Ратко Димитровски и Емил Дончев, голем број бизнисмени, претставници од образованието, јавни личности и членови на Ротари клубот Кочани Виница, денеска во Средното општинско училиште Гошо Викентиев беше промовиран кабинетот по роботика, на кој стручњаци од Србија и од Словенија заедно со овдешните ученици ги презентираа своите роботски креации. На почетокот, претседателот на Ротари клубот Кирил Шуперлиски им ги додели сертификатите на учесниците во оваа обука и го истакна значењето на донацијата како за училиштето, така и за пошироката заедница. Се надевам дека ова ќе биде како почеток на една нова ера во образованието во нашиот град, дека учениците од овде ќе добијат интерес за оваа, значи, наука или сфера која што е во зародиш кај нас, а во светот, нели, секако е во поголем замав. Се надевам дека, пак ќе кажам, нашите деца ќе имаат голем интерес и успех, особено тоа што, значи, ќе имаат можност да се такмичат и на Балканската лига по роботика која што се одржува во Словенија. Ние на школата му дониравме четири сета со четири лаптопи. И колку што сум јас запознаен, значи, ова е прв ваков кабинет во нашата држава. Финансиер е Ротари клубот Кочани Виница и Сојузот на ротари клубови на Македонија. Директорот на СОУ Гошо Викентиев, откако му се заблагодари на Ротари клубот, најави дека овие пионерски чекори во Македонија многу брзо ќе прераснат во своевидна кампања со несогледиви придобивки. Значи, со помош на оваа донација од страна на Ротари клубот Кочани Виница, очекуваме нашите ученици да се прилагодат на новите технологии, да се приклучат на современите европски држави во кои кај сите се применуваат вакви сетови од лего коцки. Значи, ако изгледат можеби детски, сепак можностите кај нив се огромни и во склопување, креирање на различни творби и во начинот на програмирање. Значи, целта е учениците да се оспособат да ги програмират истите овие мали роботчиња. Тој најави скорешна соработка со основните училишта во општината и пошироко, како и со бизнис секторот во примената на роботиката во најразлични сфери. Ќе биде на достап и на основните училишта да може да го користат и соседната општина Виница. Планираме соработка со фирмите да се продлабочи оваа технологија, да имат бенефити тие и ние како училиште. Учениците кои ги креираа роботските решенија го истакнуваат неверојатното искуство од кое очекуваат многу во иднина. Мојата креација беше Џиробој, која доаѓа од англискиот збор џајроскоп, што значи сензор за рамнотежа. На роботот работевме околу 5 часа и успеавме да го завршиме само за еден ден. Целата креација имаше мали технички проблеми кои ги решивме. Најбитно од се ми даде идеја што понатаму можам да создадам со роботиката. Општа е оценката дека со оваа донација Ротари клубот Кочани Виница прави историски исчекор во образованието и во развојот на роботиката на поширок план, се со цел да се фати чекор со светските технолошки текови. А во тој свет токму младите генерации со својата фантазија и капацитети ја имаат движечката сила.